Пред тендерската средба со заинтересираните компании што сакаат да се пријават на тендерот за избор на консултант за проектот изградба на колектор и пречистителна станица за отпадни води, вклучително и за зајакнување на капацитетите на комуналното јавно претпријатие Водовод, што се одржа минатата недела во локалната самоуправа на Кочани, ќе придонесе за квалитетен избор на консултант за реализација на овој проект, кој е од особено значење за животната средина на Кочани и неколкуте населени места по течението на река Брегалница. Инаку на оваа предтендерска средба учествуваа и со самиот проект се запознаа претставници на три швајцарски консултантски компании, претставувани од нивните локални партнери. Тие се запознаа со самиот проект, изградба на колектор и пречистителна станица за отпадни води, со партнерите кои ќе учествуваат во реализацијата, како и со условите на теренот каде што ќе се гради и ќе се реализира самиот проект. Според информацијата што беше доставена од прес-службата на Општина Кочани, консултантот за овој проект треба да се избере до крајот на јуни оваа година. Изградбата на колекторот и пречистителната станица се планирани за средината на 2016 година. Со овој проект се планира со изградбата на пречистителната станица да бидат опфатени отпадните води од градот Кочани и околните села, со вкупен капацитет од 58.000 еквивалент жители. Преку овој проект, швајцарската влада ја реализира најголемата донација во Република Македонија, која изнесува 21 милион швајцарски франци. Учеството на Општина Кочани во овој проект изнесува 2 милиони швајцарски франци.